Враќам во рикверс, пред би ќутал да ти кажам. Што стварно е големо ова, бе. На една шведска маса. Колку ребра има тука. Ле, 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 ле. И ти со цел памет купи Ford Transit. Како да не купиш, бе? Знаеш колку шведски маси собира? Новата епизода од Еден на еден започнува сега. Гледате Еден на еден, сезона 8. Вечерашни гости: Мија Костова и доктор Боби Лазаревски. А сега, вашиот домаќин, Жарко Димитриовски. Е, здраво, здраво, ова е новата Еден на еден. Јас сум Жарко Димитриовски, благодарам што сте тука со нас. Здраво, публико! Здраво, Пепермин. Како си? У, цела да е. Знаете што, на Фейсбук има сериозна измама во пораки, ве молам да не наседнувате. Да, ако некогаш добиете порака дека сте добиле као демек бесплатен даунлод на новата сувенционирана песна од Канго, ве молам не кликајте, зашто знаете што всушност ќе симнете? Песна и спот од новата сувенционирана песна од Канго. Никако. Не. У, чу, чу. Трамп, претседателов на САД. Поради тоа што е еден од најстарите претседатели во историјата, новинарите го запрашаа дали е вистина дека има проблеми со слухот. На ова Трамп одговори: „Не, немам проблеми со внукот.“ Инаку, навистина е Трамп еден од најстарите претседатели. Кога му ја кажа оваа статистика во рајот, Киро Глигоров рече: „Bitch, please.“ Се сменија времињата, значи толку многу се сменети што некои изреки стари немаат везе со новото време, џабе постојат. Например, онаа позната изрека: „Дај му на човека риба и ќе е сит цел ден, научи го да лови риба и ќе е сит цел живот.“ Тоа, луѓе, денес не важи. Знам, денес, ако на човека му даеш риба, ќе ја слика за на Инстаграм. Па филтри ќе и става, па хаштаг риба, хаштаг забава, хаштаг инстаграмџи, хаштаг скара. Научи го да лови риба, ќе се утепа од постирање на Facebook, learning to fish. Па ќе се тагира на езеро, па на Твитер ќе мрчи колку е досадно рибарење. Други времиња се, други времиња се. Што да му прави? Девојка ми вчера доаѓа нервозна ифрит и викам: „Шо е работава, шо се случува, кој ти кажал, шо ти кажал?“ Му викам: „Значи, ха, што е работа?“ Викам: „Што е работава, кажувај?“ Вика: „Огромна грешка.“ Викам: „Каква, бре, огромна грешка?“ „Пресече 3 сантима поише од што треба, огромна грешка.“ И викам: „А сега 3 сантима огромни ти се, а?“ Нова фотеља од Офис Плюс? Благодариме. Одлично. Одлична фотеља. Опа! Некогаш само една буква знае да смени се. Да. Мислам, добро, ја не сум Маре, туку сум Жаре. Но, еве зашто правам муавет. Значи, треба да внимавате, пример, кога си пишувате пораки, нели, овие автокорект и сите тие работи. Например, како да ви кажам, мене ми се случи еднаш да напишам, после многу убав ден со девојка ми: „Срце, многу убаво си поминав денеска, многу те сакам“, но не напишав тоа, напишав: „Многу те какам.“ Е, сега. Има случаи, сум слушал, кај што дечкото не се вика Златко и навистина не е паметно да му пишете наместо „Те сакам, злато“, „Те сакам, Златко“. Значи, не е тоа тоа. Тој не се вика Златко. И 300 други работи. Размислувајќи за оваа ситуација, решивме да видиме што ќе се случи ако промашиме една буква во познатите македонски филмови. Значи, ова е сегментот македонски филмови со плюс-минус една буква. Например. Да. Еве за што зборуваме. благодарам за џинглот во живо. Изворено. Со плус минус. Сенки. Го знаеме сите филмот, убав филм, супер филм, Милчо Манчевски. Е па Сенки, ако му промениме една буква, може лесно да стане Шенки. Значи, многу лесно. Или познатиот Викенд на мртовци, ако му смениме една буква, ќе стане Викенд над мртовци. Да. Познатиот артист The Weeknd. Или филмот „Ова не е американски филм“. Може лесно да стане „Ова не е американски фил“. Значи, очигледно дека не е американски филм. Големата вода. Големата вода. Зошто да не е големата мода? Големата мода. Панкот не е мртов. Добар филм. Панкот не е мртов. Е, па извади едно Т и станува Панко не е мртов. Да. Панко Брашнаров. И за крај, имаме еден многу добар филм, тоа е, впрочем, можеби најубавиот цртан филм во историјата. Добро, не е македонски, знаеме. Но не можевме ова да не го направиме. Значи, кој не се сеќава на Кралот Лав, изворено ремек дело, е па додади му една буква и станува Кралот Влав. А, така реков? Така рече. А, пју, пју. Спасе, извини, нешто правев муабет со публиката. Кого збориш таму? Како си? Арен, ти како си? Спасе, слушај, ти задзвони, тоа се е окей. Ама, значи, последна епизода ни е во студио оваа сезона, дај да не се замараме со тебе. Ајде, чао, Спасе. Не сум ја тој Спасе, ја друг Спасе сум. Младиот Спасе сум. Друг е. Младиот Спасе? Да, млад Спасе. Друг е овој. Окей, млад Спасе, како се викаш? Како ти е името? Па млад Спасе. А, окей, млад Спасе. Ја, уствари, јас сакам, толку сум млад, што сакам да ме носиш на оваа програмава за млади што беше. На еден недел летовање сакаш да одиш? На таа, да, сакам најзакон одмор кај што има ова лето, на Кавос, Глифада таму. Сакам и Кавос кај што се журките, ама сакам и Глифада. Ти у Атина ли си? У Атина е Глифада, точно у градот, да. А, е, па таму сакам да одам. Ама не може да одиш. Зашто бе? Што си Спасе и не си млад. Не ги замарај младите, нека си одат на одмор. Ај, чао, Спасе. Кажам на Мешевски бе, директно. Ај, еве го и Мешевски. Е, кај си бе, Жаре? Здраво, здраво. Давна се немаме видено, бе. Давна не сме се виделе, не ме зезај, па ти сега минатава сабота се. Фокусирај се, Мешевски, немој да ме зезаш, значи. Абе, фокусиран сум се, кој те зеза, бе? Цело време сум си фокусиран. Па како, малце, шо грешиш работи, како си фокусиран? Не сме се виделе пред една недела. Абе, фокусиран сум си, бе. Си купив Ford Focus, бе. Супер цена. 13 999 џаблак. 13 999 е цената на новиот Фокус? У, точно честито, така. Браво, браво. Провери си. Браво, ќе го направам тоа. Само морам да те пофалам, еј. Е? Ова партија ли е кажано вака црвено-жолто? Комбинација. Опасен си. Кечап и мајонеза, бе, кога Кечап и мајонез. Браво, браво. Чао, Мешевски. Да, инаку ова е последно еден на еден снимање во студио за оваа сезона. Ни остануваат уште пар епизоди надворешни еден на еден специјали. После тоа ќе тргнеме со best of епизодите, ќе ви ги покажеме најубавите работи, интересните работи што се случи оваа сезона и здравје, потоа одиме на одморче и се гледаме од есен повторно. Така му доаѓа. Вие останете со нас, Мија Костова и доктор Слободан од Систина се тука, доктор Слободан Лазаревски. Па, во стилот на Жаре очекувам да биде екстра забавно и се надевам дека нема многу да бидам малтретирана со прашања. Јас исто така, мислам, очекувам забава. Пред се забава на гледачите, а се разбира, јас ќе се забавам. Ќе те сакам до последната реченица. Non-stop, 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 non-stop. Non-stop, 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 non-stop. Се заљубив во твојот нос. Е, браво, браво, идеме назад во еден на еден. Имаме конечно и гостин. Да, поточно е гостинка. Многу, многу згодна гостинка која и како ја знаете, со годиништа е на телевизија, исто така и супер позната градска фаца, многу, многу популарна и на социјалните мрежи, многу ми е чест што прв пат доаѓа во Еден на еден, иако се познаваме подолго време, тука е Мија Костова! Видете ја каква е! Ми направи трема од најава. Ево си, згодна. Thank you. Видете тука жичката на ногата? Дека животот секогаш ми оди во вистински правец. О, браво. Фантастично. Така секогаш да ти Така. Е, многу ми е кеф што доаѓаш. И мене ми е многу кеф што ме покани. Ова е нова, Чекав цело нова време. Боја? Нова ми е бојава, да не речам стара 2 сата, и е на Адам Мурис Хамзиќ. Браво, браво, браво. Да. Кул, кул. Нешто може да направи околу мојот косопаст или тоа не е работа? Чуда прават неговите раце. Вау! Ќе ми се јавиш. Да, добро. Добро, кул. Реков годиништа на ТВ. Да. Нели, од кога прв пат онака пред камера, кога застана? Па е те несоодветно тоа годиништа. Повеќе од 15 години сум на телевизија. Првиот проект ми е всушност 99 Action. Значи тоа е првото? Да. Со Мартин и Билјана и Да, се. Тоа е најпрвиот проект и сосема случајно ме наоѓаат, односно ме наоѓа Мартин. Мартинче убав. Да. О, супер. Е, гледаш, тука има фризура као мојата, тоа е таа мода што се враќа. Баш така. Да. И како те наоѓа случајно? Каде? Во град? Не, во Градиште, на плажа. Не во град, во Градиште. Во Градиште, да. Добро. Тогаш бев за прва средно, значи многу мала. Завршив осмо оделение и сосема случајно со некои другарки бевме на плажа и седевме на шанк. И Мартин снимаше некој прилог за тогашната 99 Action. Так. И тука се моташе со некоја камера и му се виде некое симпатично девојче и ми рече: „Извини, да ти поставам две прашања да одговориш?“ И ја реков: „Да, нема проблем.“ Обично, нели, сите се буткаат од камера, не сакам, немој мене. Ме сними и пошто тогаш важеше за еден од, нели, најзгодните момци тоа време, ми побара број и јас Емисија беше и све. Да, скроз. И ми побара број и јас бев малку скептична, пошто ем мала, си викам, што сега овој да ми земе број сега, пошто беше бајги постар од мене, уште е, ама сега не се осеќа толку. Тогаш Мартин има 25. Ете. Да, бајаги постар од мене, ама некако ај му дадов телефон и мислев дека ништо од тоа нема да бидне. Дојде септември, ми се јави Паковски, тогаш. А не Мартин? Не Мартин, и ме побара. Татко и, бај. На цаци татко и, да. Да. Ми се јави и ме побара за некое пробно снимање кое што помина екстра добро и мислам дека од следната емисија веќе бев дел од тимов на 99 Action. Немаше трема? А? Тогаш не сум имала ни памет на 15 години за да имам трема. Ама секоја чест за храброста, да ти кажам, бро, што така си влегла. Тоа е добро. Многу убаво време. Ама бекстејџ беше и позрела и се. Како па тоа тргна, дај кажи ми? Со бекстејџ приказната е многу симпатична, затоа што јас и Блажевски се познававме многу, многу одамна, уште на времето кога водевме квизови, оние 0800, што одеа во живо, не знам да 0500 или 0800? Не знам, 0500, 0800 се. И беа, не знам дали се сеќаваш, као со награди, траја по еден саат во живо и од тогаш уште многу одамна се познаваме со Блажевски. А Блажевски тогаш уредник на бекстејџ, така, претпоставувам. Тогаш не постои бекстејџ, ова е многу одамна. О, добро, добро, добро. Фактички ние имаме многу долго познанство, некои 15-тина години и повеќе се знаеме. И откако јас имав еден неуспешен проект на една АБ канал телевизија, ако памтиш, АБ канал. Да, да, да. Андрески Бојо канал. Тој. Да, скроз. Со уредник Мелите Ракичевиќ, тогаш. Таму не испадна работа, значи. Таму многу кратко бев. Добро. И откако Блажевски виде дека, нели, ми е нанесена неправда во еден момент и ми е одземена насилно емисијата која што беше авторска. Така. Мислам дека повеќе пријателски ме побара да бидам дел од бекстејџ, отколку што му бев потребна. Реално, во тоа време бекстејџ имаше водителки 4-5. Тогаш беше и Маријана Станојковска, беше Снежа Велков, беше Драгана Чуприна. Имавте и фотосесии, некои доста провокативни, убави. Да. А само кратко, многу да те вратам, што викаш, насилно земена, кај пукна тиква ваму, што се исподеси, зашо така насилно? Па мислам дека беа во прашање некои, не знам, авторитети, можеби на лажни авторитети како уредник, како мислам дека имаше некој спор она со мене во тоа време, иако сега сме во сосема нормални односи, не дека нешто се дружиме, меѓутоа имаме најкоректен однос. Значи, Мелита како уредник, а ти како автор на автор на емисија, која спаѓа под забавна програма на која што и несогласување, и тоа е тоа. Несогласување и она ми забранува емисија во 5 до 12, која што оди во живо, заради тоа што не се согласува со изборот на гостин. А, така. И јас заради тоа што веќе го имам договорено гостинот, и е многу безобразно да му речеш: „Извини, ама шалили смо се, нели? Добро. Не доаѓај, ќе најдам друг.“ Јас си викам дека ако не дојде тој гостин, емисијата нема да оди. И она не ја прекинува емисијата, туку во рок од 3 часа за емисија во живо менува водителка и ја става на моето место. Hell yeah. Да. Е, сега, ајде, ќе баталиме медиумиве. Јас лично ти посакувам се најдобро и што побрзо да се реши за нешто што ќе биде онака саглам, што ќе ти исполни како што сакаш. А ти сега си била во љубовна врска и со женско и со машко. Така? Озбилно ли? А? Да. Да. Што е подобро? Ова прашање не ми го кажа. Тоа исто како да ме прашаш дали е подобра оваа девојка што ти е сега или оваа што ти била која си пред да ја упознаеш оваа сега. Држи вода. Да, добро. Ама не така, него, знаеш, претпоставувам дека женско е поразбирливо, по, не знам, машко, бе. Зезнато Како ќе се разбереш со машко, ја не знам. Зезнато е со женско што, на пример, кога викаш сакам да идам со другаркиве на кафе, глупо е да не дојде и она, разбираш? Добро, да. Ама за шолјата во купатило не се расправа. Не, никогаш капакот не е кренат. Нормално. Ете една позитивна работа. Добро, добро, кул. Океј. Имаше многу тоа, во тоа време беше, ептен се бруеше околу тоа, една фотосесија за Плејбој, која што остана запаметена ептен, каде што бевте ти и Маја. Да. Тогаш бевте заедно. Да. Како стига уопште некој да ти се јави и да ти бара, мислам, види. Пак Маја со коса као мојата, види, ова е нешто многу чудно. Ретро одиме денеска. Како стига некој да ти се јави за Плејбој и да бара ваков тип на фотосесија? Како одат преговори, едно друго? Знаеш. Видете, многу интересна работа, Владо Бучковски е исто на... Видиш, е, времињава. Ме контактира, веројатно тогаш уредник Билјана Зафирова, ако не се лажам. Добро. Искрено ми беше мене ова многу, многу убава приказна за да се испромовирам така како што беше договорот. Меѓутоа, Македонија како Македонија се падна во вода. Значи, мислам дека дури ни организацијата, ни начинот на кој што се работеше не беше како што би му доликувало на еден Плејбој. Многу ми е криво што испадна така целата приказна и што Значи, ти со кејф влезе во цела работа. Многу бев, значи, многу бев задоволна од понудата. Бев задоволна и од тоа како се договоривме за пари, бев задоволна и од фотографиите и од тоа како изгледаше се. Прво незадоволство, кај ти пукна онака лично? Парите не ги исплатија никогаш. Ама. Да. Исплатија една многу мала сума, некој, не знам, Може кола да се купи со 30, со сумата што ја исплатија, не, со сумата на која што бевме договорени, да. Штета. А колку исплатија посто, да речеме? 30-тина посто, не. 25-30 посто од цела сума и тоа се беше натегање, ајде не овој месец, ајде следниот, ајде овој, ајде оној. На крај стигнуваме до една тужба. А, и судови, значи. И судови, со тоа што до толку беа очајни Плејбој во тоа време, спремија една контратужба за објавени фотографии на мој личен Facebook профил, при тоа фотографиите одеа по сите весници и на сите портали. И покрај контратужбата ние ги добивме, Добро. ама џабе го имаш спорот кога на луѓето немаше што да им се земе. И значи, ја добивте тужбата, а пари нема? Нема ништо. И на тоа остана до ден денес? Да. Ајде, Тужбата ја добивме, меѓутоа пари нема од кај да им се земат на луѓето, затоа што биле веќе во долгови, имале и други судски спорови. И него го нема веќе, Плејбој го нема. Не. И сега, ајде. Па нешто не советуваа да одиме до главното претставништво, да пишуваме, ама тоа мислам дека само ќе се тегневме, ќе се влечевме. Ако сакаш спаса со Хју Хефнер е. Така? Да среди работа. Штета, штета, секако. А имам чуено. Ќе ми кажеш дали е вистина или не. Имало некое типче, што онака здраво те изима изманијачено од Прилеп некој. Онака, Мија до коска. Тоа беше една многу симпатична приказна што траеше 6 месеци, која што веќе почна да станува морбидна. Опа. Па морав да фаќам врски, затоа што не одело да така преку полиции, преку чуда врагови. Како морало оди? Да има закани по живот, по не знам што, за да се пробие Facebook профил и такви ствари. Веројатно, човекот си имаше некоја мака, некој психички проблем и пишуваше константно големи долги реферати, во кои што е најтрагично, понекогаш нешто ќе погодеше. Значи, си била со другарките, да, си била со другарките денес, и јас стварно сум била со другарките денес. И сега си викам, да, можно ли е да е тука негде позади, малце така непријатно. Па јас кога ќе дојдам во октомври, ние ќе се земеме, па такви приказни. И на крај успеваме една фина екипа да го хакне и да заклучи дека не се работи за ништо страшно, туку се работи, ете, веројатно за човек со психички проблем, кој истото идентично им го пишува на неколку јавни личности. Јако. Значи, он си ловел на широко, па кај, упали, упали. На истата прича, ти си за пари, со мене сите пари ќе ги добиеш, целата љубов, ти си, да, и така, прстен и златни ланац. Да, и 6 месеци. Блокирај го на едно. А се исплаши онака, па нормално. Па на моменти стварно ми беше непријатно. Така е, така е, така е. Да, на моменти стварно ми беше непријатно, зашто имаше работи кои така од нигде никаде ќе ги погоди. Кога сме кај тоа, излегуваш, да речеме, на пијачка, така, со другарки и се, и си супер згодна девојка, тоа е тоа, нема што да се лажеме. Ти доаѓаат, вака да, здраво. За дивно чудо, мене тоа не ми се случува. Не. Сериозно, значи да сме излезени 10 другарки, на девет ќе им се пуштат, мене не. Веројатно заради тоа што имам некоја, може малку дрска и безобразна фасада, па не знам, може сум малце, не, бе, многу сум мирна и фина, да. Многу сум. Е, добро, што треба за човек да ја помине преку фасада? Еве, пример, ќе ти пија. Така, а? Да се значи. Да, значи, дечки, кога ја гледате Мија, здравете две-три килчиња да му се. На трезно тешко. Добро, добро, окей. А кога сме кај ова, ако Маја била женско, дали Бетмен бил од меѓу машкиве некој? Тој инаку е од овие, илинденците, нели? Македонскиот Че Гевара. Бетмен Карев, ако не го знаете. Да. Види, да ти кажам, тоа беше една многу симпатична дружба од неколку месеци. Опа, значи имало нешто. Не би рекла нешто. Дружба, сме стварно. Се бациле. Па да не те излажам, ама да. Кој го познава? Кој го познава Бетмен од претходно, значи од пред да стане ова што е денес? Илинденец. Илинденец. Така. Ќе се сложи со мене дека се работи за еден исклучително духовит и паметен дечко. Што понатаму прави и како сето тоа изгледа, мислам, се оградувам и не би сакала да коментирам. Тоа значи дека веќе не се бацувате? Многу одамна не. А, добро. Окей, окей, окей. Ти сметаше кога го гледаше качен на трактори или whatever? Не ги следам воопшто. Политика не пратиш? Не, ич. Успеваш? Дури на моменти кога успевам, да. Дури на моменти кога ќе кажат, теј влегле у собрание, викам, кој влегле? Зашо бараат у собрание? Значи, стварно сум комплетно оградена од тоа, пошто ми прави терет у текот на денот, зашто само за тоа се зборува и пробувам колку можам, дури да не отварам и портали, ги рипам тие вести, затоа што стварно ми се мачни. Добро, ама сигурно во тоа ти помага и фактот што голем дел од времето му го посветуваш на твоето прекрасно синче, кое е многу убаво и паметно. Да, Еве, јас сведочам за тоа, така да, нели? Пред извесно време ми излезе, еве го, Андрија. Пред извесно време ми излезе слика од 1 мај, кај што славиме заедно пред две години. Точно, да. Да, кај што Бетмен не се бацувавме, значи, не, не ни беше, немој да лажеш. Не, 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 ја и ти, да не мисли. А, не, не, не. Заедно си бевме сите, вака, ти со неа 1 мај. Или тој од Прилеп да ми дојде, не, така. И кажи ми малце, еве, за, бидејќи се реши, ти си една од ретките така храбри што решава да ќе си бидам самохрана мајка и тоа е тоа. Ќе си се сликам за Плејбој, после ќе си родам едно дете. Ти требаше за тоа поддршка или моја одлука, гајле ми е дали ќе ме поддржуваат или нема, или? Искрено, во прво време кога останав бремена, морам да признаам дека се нечкав околу одлуката дали да родам или да не раѓам. Имав нормално од една страна луѓе кои што ми вика: "Ќе видиш пекол, не е тоа така лесно и едноставно. Добро. Тоа е одлука за цел живот." Другите ми викаа дека коцките ќе се наредат во моментот кога ќе дојде дете на свет. Првата слика на Андреа. Се решив да го родам детето и покрај тоа што знаев отприлика што да очекувам, не бев нешто зелена и млада, имав 27-8 години. Сосема зрело. Да. И сметам дека после 5 години, Андреа ќе полни 5 години сега во јуни, он е мојата најдобра животна одлука. И сметам дека таа теорија е сосема точна, дека кога ќе дојде дете на свет, коцките се местат заради тоа што ти се палат некои чудни сијалици во глава, како да направиш, како да овозможиш. Во смисла, работи што не си ни била свесна дека можеш да ги направиш? Да, ги правиш без никаков проблем и напор. И стварно, работите си се местат. Мислам дека плюс ми се падна така кармички, како за самохрана мајка, едно извонредно дете, многу воспитано, многу мирно, многу послушно, многу адаптибилно. Така да, и да го вратам времето назад, никогаш не би направила ништо. Браво, браво. Кул, ќе те замолам да останеш тука. Ќе дојде доктор Боби Лазарески од Систина. Ќе изиграме заедно една игра. Ќе позбориме малку за инвитро, седи, може да ти треба. Не, ќе изиграме малку игра, па после ќе те ослободиме. Значи, уште малку остани, ама во меѓувреме, Good Nature чачиња за тебе обавезно, витаминка пакече. Нормално не за тебе, туку Не за мене, не. Ете така. И да видиме што имаме за Мија. А, да, имаме кошулче едно. Даниел Кристенсен, изволте. А кога сме веќе кај сето тоа, да си одите заедно викенд за двајца во хотел Гого во Пехчево, да си одморите, базенчиња, ова, она, спа и такви работи, зиплајнови. Со бебе пуштаат, со дете, така? А, со дете обавезно пуштаат. Чак мислам дека може да го шмугнеш, да земеш друг, па да отидете као. А да им го оставам детево на викенд? Не. Не иде. Мија Костова, дами и господа, беше ова. Тоа е прекрасно. Значи, во моментов овој човек е семоќен е Зоран Заев. Имаме сигурно околу 10.000 циклуси и може и повеќе, негде 5-6. Тоа што значи, 10.000 деца се? Не, негде 5-6 илјади деца имаме. Така му да. Еден мал град во Македонија, да. Еј, ова е Безобразни карти. Освен јас и Мија, ни се придружува и доктор Боби од Систина. Здраво, доктор Слободан Лазарески, поточно. Така ли е? Така е. Може и така. Сте играле безобразни карти во Систина? Никогаш во сега. Океј, правилата се едноставни. Вадам јас фраза што вие треба да пополните со вашите карти што ги имате. Значи, фразите се во моите црни карти, во вашите бели се другите, нели, работи со кои што треба да се пополни црната карта. Ајде, одиме, вели вака. Сашко Коцев ќе биде заменет со, како водител на Златна бубамара. Вау, Сашко Коцев ќе биде заменет со Драган Вучич како водител. Океј, имаш некоја? Треба ја да најдам. Ако имаш некоја, не знам. Па еве, види, горе-доле. Супер, Сашко Коцев, Мија ќе го менува со Црнокрак. Опа, во надеж за подобри резултати на репрезентативен план, ФФМ планира да го повика кого во репрезентацијата? Докторе, прекрасно. Значи, во моментов овој човек е семоќен е Зоран Заев. Ама он со странци па ќе повика после тоа. Е, па затоа. И он може да им заврши работа. Може, Кили ќе го повика за малце да ги изрелаксира, полека. Смирено. Полека. Како беше оно? Немој да ме... Да. Да, водителката што ме смени. Имено. Е, видиш. Заборавете ги Силви Бенд. Најдоброто музичко дуо е кој и кој? Немам ја дуо. Двајца, двајца треба. Значи, две карти. А, така? Да, значи не мора ни име да е, нешто што и да е. Значи, најдоброто музичко дуо е... И уште едно да најдем. Види ова, А, видиш? Ја, може. Чекај. Значи, вака, доктор Боби, заборавете ги Силви Бенд. Најдоброто музичко дуо е Љубе Бошковски и Вегите на Маријан Стојановски, бидејќи пеа. Бидејќи нормално музикална веѓа што е повеќе. Треба и ја да најдам сега две. Па да речеме. Сакаш да ми помогнеш? Еве, види. Да, може овој да е. Ова, да. Па нека биде, бе, Уау, ова е супер. Весело. Да, точно, весело. Весело. Најдоброто ново музичко дуо, дами и господа, ќе бидат Лестер, Боме, Кейлеб и сопругот на Каролина. Мија и Боби. Докторе, останете со нас. Мија, ти благодариме, нели, многу. Уште еднаш аплауз за Мија за ова што дојде. Фала. Здраво, назад во Еден на еден. Веќе видовме кој ни е следниот гостин. Да, уште еднаш добре дојде за доктор Боби. Слободан Боби Лазарески од Систина моментално, нели? Гинеколог, акушер, така му доаѓа. Така е, така е. Првиот доктор, дами и господа, кој во Македонија направил дете од епрувета. Како му доаѓа, не знам вордингов, да не утнам се. Така е, дете од епрувета. Дете од епрувета, така е. Најпопуларен израз беше порано. Кажете ми, доктор Боби, колку години има сега детево? 15. Значи, ова беше пред цели 15 години. Цели 15 години, да. Како стигна цела ова работа прв пат да се направи ова кај нас? Па, тоа беше неверојатно, на клиника долго време се спремаше, али тоа се тие административни пречки што ги има во клиниката, кој ќе биде, кој ќе биде задолжен, како ќе биде и така натаму. Инаку ние една екипа, прво да кажам како ја формиравме и болница, нели, зашто тоа е најбитно, иначе да не ја формиравме болницата. Еден од основачите, така да, немаше ни да биде тоа бебе, нити ќе се развиеше оваа процедура. Не, ја отворивме вратата, сега, фала Богу, има доста во Македонија. Значи, ние неколку, во 90-тите години, неколку млади гинеколози се собравме и решивме, се смени системот, нели, и политички, и општествен и така, и решивме да отвориме некоја мала болница. Добро. По наш терк да си ја водиме ние и да правиме она што мислиме дека треба да се прави. Од тие неколку души останавме двајца, само јас и Дракулевска, излеговме приватно и во цело тоа време баравме спонзори, односно финансиска поддршка. Се најдовме со фамилија Камчеви тогаш. Така. Направивме болница, све беше добро. Додека све не склопивме, стокмавме и сега кога све беше во ред, си рековме, сега ни треба кадар. Така, тогаш се викаше Мала Богородица. Да, Мала Богородица. И успеавме, најдовме кадар, фала Богу, треба стварно за една мала болница минимум 60 души кадар. Го земе тоа доле чувари, шофери, администрација, анестезиолози, анестетичарки, сестри, така, педијатри, гинеколози и така натаму. И тоа успеавме да го направиме. Ве гледаа малце чудно у тоа време приватно што отварате? Не да не гледаат чудно, него тоа беа некоја такви настани се случи, да. Ние у тоа време, 2001, 2000 година ова го правиме све, да, негде февруари 2001 го ја отвориме болницата, целиот кадар. Ние од тоа време да пуштаме приватно здравство, еден златен рудник. Јас и сестра ми ја рушиме бараката, правиме куќа, да, 2001, трети месец, март, мислам, почна и војната, или како го викаат тоа, конфликт. И тогаш ни се смеа сите, види ги овие будали, отвориле болница. Седи си државно, да, да. Дали си нормален? Нема поприватно од државата, така е. Така, така. И дури ни се јавува по телефон колегиве, имаше еден наш колега, сега во пензија, една прекрасна личност, тој Јовковски Васко. Тој имаше некој Ford Probe со две врати. Добро. И они него му се јавува, ај овие други, бе, вика, ќе возат такси, ама ти како ќе возиш такси, вика, што ќе правиш? Така, да, да. И така, тогаш ги поделивме задачите, јас пошто и пред тоа се бавев со стерилитет, бев само на некоја доусовршување во Софија и во Љубљана. И почна работа. И ни повише овие учителиве, нели, ти викаат, не се секири, ако 2-3 години немаш дете, ќе биде, викам, полека ќе биде. Јас имав таа среќа да втората пациентка остана бремена, а првата па вториот пат остана бремена и таа некоја морална поддршка стварно ми дојде и добра екипа направивме и еве до ден денеска веќе 16 години со таа проблематика се бавиме, некаде имаме сигурно околу 10.000 циклуси и може и повеќе, негде 5-6. Тоа што значи, 10.000 деца се? Не, негде 5-6 илјади деца имаме. Така му доаѓа. Еден мал град во Македонија, да. Еден мал град. Браво, секогаш. Гледате Еден на еден, сезона 8. Овозможено од Hell Energy Drink. Нашиот закон дозволува и донација. Е, што значи тоа? Донација, значи донација кога мажот е апсолутно стерилен, односно нема сперматозоиди, значи не само што нема во спермата, него нема и во тестисите при биопсија на тестис, Е, во тој случај може да одлучат, ако сакаат, се разбира, да жената остане бремена со донирана сперма. Добро. Е, таа сега, од кај доаѓа? Е, ние имаме договор со една банка од Данска. Значи, таа е една од најголемите банки во Европа сперма, се вика Криос. Така. Има материјали од сите континенти, сите раси, така натаму. Така. Тоаш значи дека Македонкава, да речеме, доаѓа Да. и може да си избере раса? Може да избере што сака. Значи, Е, што значи тоа? Тоа значи не само парови. Значи, кај нас нашиот закон е еден од најлибералните закони во Европа. Значи, самохрана мајка може да дојде и да си избере материјал. И дозволува закон. Е, кога бира, што всушност бира, да речеме? Па има десетина параметри. Од наједноставно крвна група, физички особини, склоности, навики, професија. Физички особини во смисла набилдан. Па, најчесто. Така, така, најчесто сериозно? Спортисти бира, да. Добро, добро, добро. Значи, највеќе сакаат спортисти. Склоност кон музика, има некој што е, на пример, музичарка, ако е или нешто, или фамилијата, гледа дали И дури и тоа може. И тоа е. Да, дали фамилијата. Фантастично. Дури има, во повеќето има и слика од бебе на донорот. Вау, немам зборови. Да. Браво. Мислам, А доктор Боби, има геј парови што доаѓаат? Не знам, кај нас како е тоа регулирано? Кај нас, мислам, законот не дозволува таква работа, меѓутоа, се случило? Видите, што? Машки сигурно нема, за женски не знам, пошто тие јавно не се изјаснуваат, меѓутоа самохрана мајка кој ќе дојде, или доаѓаат као другарка, ние не се интересираме многу, не прашуваме, некогаш се гледа, мислам, ама тука не можеме ништо и нормално си тече процедурата. Да, легално правно. Да, легално правно. Според законите. Според законите, така. А како стоиме со стерилитет у однос на други држави, европски, светски? Секогаш по земјите што се во развој, за разлика од развиените, имаат малце поголема стапка на стерилитет, што е јасно. Различни услови живеат, најмногу е тоа социјален фактор, инфекциите. Валјда и стресови или не? Не, најчесто е ради прерано почнување без заштита на сексуални односи, кога не се заштитени гениталните органи, сѐ уште се неразвиени и многу често, ако тогаш настапи некоја инфекција, после тешко може да се опорави жената. И стресот тука игра голема улога, затоа што сум приметил во последно време многу и млади девојки доаѓаат на свои 30 години, 28, 27 години, со хормони кои одговараат на жена од 50 години. Значи, веројатно, а мајките, не е наследно, мајките си имале до 50 години, значи, веројатно и начинот на живот сега овој егзистенцијалниве и опште проблеми што ги имаме во држава, воопшто и во регионот и во светот. А добро, веројатно повозрасни жени се случува да дојдат и, не знам, да треба да им кажете, не може. Е, и тоа е проблем, еден од најголемите проблеми. Значи, сега имав еден труд на еден медитерански конгрес, баш сега пред две недели во Будва. Значи, на сите ние што се бавиме со ова, најголем проблем е возраста. Значи, жената сака да роди и готово. Ние кога се правеше законот, јас учествував уште 2008 година кога го правевме, ставивме една граница 44 години. И тоа брзо тоа се прочу, се побунија жените, некои здруженија и на Уставен суд падна тоа. Така да сега доаѓаат жени на 50 години. Чека, сега не е регулирано со граница? Не, немаме. Ние сме можеби единствена земја во Европа која нема граница. И овие, многу пациенти имаме што доаѓаат од другите и од западноевропските земји кои доаѓаат затоа што кај нас нема граница. Рецимо, еве, Чешка која има доста либерална е 49 години. Швајцарија е 43. Австрија, мислам, 42. И да плаќа и да сака, не дозволува. Мислам, ова вака и нека биде една покана за сите кои што, ете, се интересирани за овој тип на совети, да се обратат кај вас во Систина, така? Тоа може слободно да ги повикаме. Сигурно, така, сигурно, сигурно. Исто да ве пофалам, значи, тргнав, вие сте и спортист, така да практикувате она што го проповедате, што викаат, страствен велосипедист, така? Да, може да се каже. Што значи страствен велосипедист? У кој момент станува аматерски и станува веќе оноа? Да, ова беше не е аматерски, сигурно не е аматерски. Јас секогаш сум се бавел со спорт, трчање, планинарење и тоа ги пред десетина години ги скинав лигаментиве на десното колено и тогаш приватно работиш, не можеш да се оперира, нема време, многу отсуство. И ортопедот ми препорача единствено, вика, или пливање или возење точак. Од мака, значи? Од мака, да. И почнав точак да возам, тој купив еден, втор, трети, така тоа одеднаш почнува. Не знам како да ви објаснам тоа, може би. Се облакат и оние теснине, такви. Тоа се како ги. А, сето тоа, а? Тоа. И онда тоа станува страст и стварно е нешто што е, мислам, не можам, ја доаѓам од работа, фрлам колку и да е, осим ако не е некој кијамет. И барем ако ништо друго, до Средно или до врв ќе се качам и така. Сабота и недела одиме и по 100 километри возиме. А најдолга рута што сте истерале? Па сме истерали до 150 километри. Јас, зборим, во еден ден е тоа? Да, во еден ден. Јас, на пример, Охрид два пати сум го изведел, до Маврово и од Маврово во Охрид и така. Одиме и не само во Македонија сега. Една од најубавите работи е што е природа. Мислам, природа е прекрасна. Така да, тоа е тоа. Доктор Боби. Благодарам што дојдовте. Доктор Боби, мора исто како и за нашите гости и за вас. Good Nature чајчиња, витаминка, секако пакетче. Кошула имате едно од Даниел Кристиансен, нека се најде. Доктор Боби Лазаревски, ви благодарам многу. И мене ви се многу. Је! Здраво, другарче. Како се викаш? Нино. Нино. У, браво, убаво име. Не толку често име. Да. Да, супер. Нино, играме Погоди кој сум, што е работава, позади има слика од некој познат човек, ние сите ќе знаеме кој си, ти не знаеш, прашувај ме да, не прашања, јас ќе ти кажам да видиме за колку ќе погодиш. Ајде, пуштај! Супер. Дали сум машко? Не. Женско. Па да. Ајде. Пејачка? Да. Позната. Па уште нешто прашање. Пример. Мажена? Разведена. Два-три пати разведена. Уф. Многу позната. Она доста позната. Црно-бело нешто. Калиопе. Да, Нино! Браво! Аплауз за Нино! Нино Цане, јак дече. Браво, зема и микрофонот, Нино. Носи. Имам многу пријатели кои што во овој период, да речеме, летен, планираат свадби и огромен дел од нив една група викаат. И сега многу ми беше интересно зошто баш тоа е толку специфично. Сите од нив ми рекоа дека оваа група во моментов се top of the top за ваков вид на веселби, но јас знам дека ги среќавам и по многу други локали, и по забави, а приватни, а ресторани, клубови и така натаму. Така да чест ми е што се тука. Тајфата и Димитар! Диме, како е? Супер. Добре, само на микрофон ако можете, те чујат и другите. Па а, имаш таков? Абе, види бе. Значи, каква професионална продукција сме, не ми се верува. Еден за зборење, друг за пеење ти дава. Нормално. Еј, секоја чест. Диме, Димитар, Тајфата и Димитар вадат и албум наскоро. Значи, не само што ве гледаме на разни веселби и свирки и така натаму, него ќе има и албум. Така, кога отприлика да го очекуваме? Па ќе биде многу скоро. Значи, се работи на албумот. Наши соработници се Магдалена и Лазар Цветковски. Така, со тебе стандард веќе си работат, Па добро, да, и сега еве и во оваа екипа, мислам дека ќе направиме едно интересно музичко ново нешто во Македонија. Значи, нешто што ќе биде во многу културна варијанта измешана забавната музика со нешто етно, меѓутоа. Види, Тајфата се докажани. Ти си докажан. Така е. А Тајфата и ти заедно, допрва да се збори веќе. Тоа е тоа. Ма како допрва, па ти одиме, газиме. Да, да. Слушај сега. Вие сте многу долго време на сцената и си имате големо искуство за тоа што значи да се биде музичар во Македонија, така? Е, сега ние подготвивме заедно со тебе, Димитар, топ пет работи за тоа како да знаеш дека си музичар во Македонија. Па ајде одиме топ пет како да знаеш дека си музичар во Македонија. Број пет! На настапи ти велат или ја инована од Аца Лукас, или ја инована од Ед Ширан. Број четири. Ти им велиш ќе бидам музичар, а твоите те убедуваат да работиш нешто што носи повеќе пари, како на пример кројач или да чистиш шофершајби. Топ 5 знаци дека си музичар во Македонија. Број 3. Се пцуе себе си што не си почнал да правиш турбо фолк, да си почнал сега ќе правеше милиони, а не да читаш глупости во еден на еден. Број 2. Ретко те плаќаат по настапи, кога бараш да те платат, газдата ти вели важно е да настапуваш, уметност не е за пари, туку од љубов. Не е за пари, бе, брат, за љубов е. И топ 5 знаци дека си музичар во Македонија, број 1. Комшијата цело време ти вели, ај па на свадба ќе те викнам да ми свириш. Има 43 години и не е женет. Незгодно ти е да му кажеш дека никогаш нема да прави свадба. Тајфата и Димитар, дечки, можете шо и да сакате по ваша желба. Ви благодарам што бевте тука. Повелете сега, направете го тоа најдобро што го знаете. If love be flow when flesh and steel's are one, drawing in the colors of the evening sun, tomorrow's rain will wash the stains away. Some things our mind will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch the lifetime argument, and nothing come from violence, and nothing ever could. For all is born beneath an angry star. Lest we forget how fragile we are. On and on the rain will fall, like tears from the stars, like tears from the stars. On and on the rain will see how fragile we are, how fragile we are. Зошто го сакам мојот Ford Transit? Бидејќи е одличен. Еве, минатата недела бев на еден семинар. Имаше огромна шведска маса. Е, па цела си ја зема. Како? Како бе, што се случи со храната? Па и таа ја ставив на место со простор за складирање како мојот Ford Transit.